Минималната плата има можност да се зголеми за 20%, покажуваат најновите анализи на Министерството за труд и социјална политика, во чии простори ресорниот министер и представници од синдикатите во земјава дискутираа за промена на законот за минимална плата. Анализите кои што се направени и од страна на Министерството за труд и социјална политика, меѓутоа и од страна на Сојузот на синдикатите на Република Македонија, зборуваат дека минималната, значи, се исплаќа во најголем дел поголема плата од 12.000 денари. Така да, значи, имаме основ и можност да предложиме закон со кој што ќе уредиме една материја да не смее да се исплаќа плата која што ќе биде под 12.000 денари, бидејќи првичните проценти се од 10.080 колку што е сега, некаде зголемување за некаде околу од 20%. А сметаме дека во најбрзо можно време дека треба овој закон да се донесе. За промени во законот за минималната плата и нејзиното покачување најпрво треба да се формира собранието, по овој закон ќе биде прифатен, истакнува ресорниот министер. Законот за минимална плата беше донесен во 2014 година. Тој предвидува секоја година нејзино постепено зголемување. Во моментов минималната плата е 10.080 денари, со најавеното покачување таа би изнесувала околу 12.000 денари.